Почитувани гледачи, го емитуваме најновото издание на регионалните вести на телевизија КИС. Просветни работници од Боговиње протестираа пред општинската зграда поради тоа што два месеци не зеле плата. Налозите за платите нема кој да им ги подпише, затоа што Советот на Општина Боговиње се уште не избрал вршител на должност градоначалник. Просветните работници од Боговиње протестираа пред општинската зграда поради доцењето на платите. Велат дека два месеци не зеле плата затоа што нема кој да им ја подпише. Откако во месец мај годинава беше смртно застрелан градоначалникот на Боговиње Хасби Дризи. Советот на општина Боговиње не успеа да избере негов заменик. Попоради тоа 400 просветни работници се без никакви примања, без пензиско и здравствено осигурување. Без плати се околу 100 лица вработени во општинската администрација. 80% од сите вработени при училиштата, при оваа општина, општина Боговиње, зависат само од оваа плата, значи немат други приоди. Не е тоа дека платите ќе ги оставиме на страна, работниците не се без здравствено осигурување, што имаат, тоа е најтешката служба, болка што може. Имавме пред 2 дена наставник што имаше инфракт и сеа таму не го примат без кауција. За заменик на Идризи пред неколку недели бил предложен советник од опозиционот блок во Советот, но поради партиски интереси, советниците не успееле да најдат зеднички јазики да го изберат, велат дел од просветните работници. Моментално стои судирот на политиката, позиција-опозиција, кај советниците на Советот. Држивме две собири на Советот. Во првиот собир имаше 2 гласања, излезе резултатот 7-7 и 1 нерешен, значи нерешено. И минаат сите дома. Председателот на Советот на Општина Боговиње Сафет Имери вели дека деновиве ќе свикаат нов состанок, каде ќе се обидат да изгласат 2 градоначалник на Боговиње. Во спротивно, до крајот на месецот, владата ќе треба да одлучи кој ќе води Општината и проблемот со доцењето на платите ќе се надмине, рече Имери. Објавени резултатите од екстерните испити на државната матура. Средношколците кои не положиле во текот на утрешниот ден да се пријават во своето училиште за да полагаат во августовскиот рок. Денеска беа објавени резултатите од екстерните испити на државната матура. Според првичните резултати на сектор за јавни дејности при општина Тетово, над 95% од матурантите во тетовските средни училишта ја положиле државната матура. Се објавија резултатите за учениците од државна матура. Тие резултати се објавија пред малку и веќе сме во фаза на обработка на податоците. Задоволителен е фактот дека е многу мал процент на оние ученици што паднале на државна матура. Значи, според досега обработените резултати, незванично, над 95% од матурантите тетовските матуранти кои имале положено испитите од државна матура. Остана еден мал процент на оние ученици што не можеле да го положат матурата овој период по предметите што ги имаат и дека ќе треба веднаш да се пријават за августовскиот рок, но овој процент кој што е толку голем висок процент не задоволува, а исто така не задоволуваат и средните оценки на учениците по предмети, особено по мајчин јазик и другите предмети што ги имаат реализирано. Така да детална информација во текот на утрешниот ден ќе имаме, но првичниот обработка кажува дека се многу задоволителен резултат. Англиски јазик е предметот кој не го положиле најмногу од матурантите во средното медицинско училиште. За овој и за останатите предмети, средношколците можат да поднесат приговор во текот на утрешниот ден и да се пријават во своето училиште за да полагаат во августовскиот рок. Од обработените податоци, средниот успех на учениците кои ја положиле државната матура изнесува околу 3, односно над 3. Најголем процент на паднати ученици на државната матура има по предметот англиски јазик, додека процентот на паднати ученици по мајчин јазик, историја, бизнис, биологија, математика и хемија е незначителен статистички, односно многу мал процент и се надевам дека во августовскиот испитен рок овој број ќе биде уште помал, односно дека сите ученици ќе положат државната матура. Значи, во текот на утрешниот ден,
учениците кои паднале на државната матура треба да дојдат во училиштето и да ја пријават, значи да напишат нова пријава за да можат да ја полагаат во август. Доколку тоа не го направат, значи неќе можат да полагаат во августовскиот испитен рок. Инаку во земјава средната оценка од екстерните испити на државната матура за учебната 2016-2017 година во јунскиот испитен рок е 3,39, соопшти Државниот испитен центар, кој денеска ги презентираше резултатите. Со пари на Европската Унија ќе се реконструираат патот Челопек-Милетино и училиштето во Гургурница, општина Брвеница. Двата проекта са многу капитални и многу значајни за општината и за граѓаните на општина Брвеница. Динамиката на работата е добра, течат спрема договореното и мислам дека во договорениот рок ќе се завршат, поготово школото во село Гургурница. За нас исто така е многу битно ова посета на евроамбасадорот, бидејќи од близко ќе се запознае со некои специфики со кои се соочува. Секоја општина има своја специфика, поготово ми руралните општини имаме поќе маки и треба да ги запознаеме и евроамбасадорот, па и другите релевантни институции со проблемите со кои се соочуваме, така да има напредок во овие години, така да ми ќе продолжиме и се надеваме на фондови, на поддршка, поготово кога ќе бидемо поблиско до ЕУ фондовите. Ние како општина, како администрација се спремаме со кадар, со обука и така натаму, за да можемо да бидемо дел од тие ЕУ фондовите. Како што се нормализира политичката ситуација во вашата земја, ние веруваме дека ние во Европската Унија е потребно да бидеме повеќе видени во вашата земја, да ги посетиме повеќе општините, да ја посетиме повеќе вашата земја и да бидеме видени од страна на вашите граѓани. Имајќи во предвид дека во изминативе неколку години ние во Европската Унија беме повеќе фокусирани на решавање на политичката криза во вашата земја, така да повеќе време поминувавме на состаноци во Пржино, така да мислам дека е крајно време сега да бидеме повеќе видени од страна на луѓето, од страна на вашите граѓани, за да можат луѓето да видат по-конкретно како ние, Европската Унија, им помагаме на вашите граѓани, на вашата земја, преку проекти во подобрување на нивниот живот. Се разбира дека на состанокот кој што го имаме со градоначалникот, веќе му кажа дека луѓето, едноставните, обичните луѓе не живеат по министерства. Луѓето живеат по општини. И ако некој сака повеќе да се запознае со проблемите, со предизвиците и со другите работи кои што ги засегаат самите граѓани, тогаш мислам дека вистинската работа која што може да се направи е да се посетат општините, да се посетат градоначелниците, да се има средби со нив, се разбира, да се разговара со самите граѓани. Така да денешнава посета е во тој контекст. Се разбира дека за руралните, за помалите општини, тие се соочуваат со многу специфични проблеми, со многу специфични потешкоти, затоа што ги имаат истите надлежности, истите одговорности, но имаат многу мали ресурси за разлика од другите поголеми општини. Така да навистина ми представува задоволство што ние како Европска Унија можеме да дадеме наш удел, може да помогнеме посебно преку вакви големи проекти како што е во вашата општина, значи еден проект е реновирање, реконструкција на локален пат, додека другиот е изградба на училиште, на основно училиште во селото Гургурница во вашата општина, така да навистина ми представува задоволство дека токму преку реализација на мали фондови може да направиме голема промена. И сето ова, со сето ова сакаме да покажаме на вашите граѓани дека ЕУ е за вас, ЕУ работи за вас, за граѓаните, за подобрување на нивниот живот. Дали граѓаните знаат дека постои институција Народен правобранител и колку таа ги штити нивните права, но и дали институциите постапуваат според укажувањата на обдусманот? На оваа тема денес се одржа дебата во просториите на Центарот за балканска соработка Лујево Тетово.
Омбудсманот меѓу граѓаните и институциите беше насловена дебатата која денес се одржа во Центарот за балканска соработка Лоја во Тетово, во организација на НВО Инфоцентарот и Хелсиншкиот комитет за човекови права на Република Македонија. Дали и како народниот правобранител ги штити граѓаните и нивните права пред државните институции и дали граѓаните го препознаваат како свој заштитник? Дали државните институции постапуваат според укажувањата на омбудсманот? На овие прашања се обидоа да дадат одговор директно засегнати лица, меѓу кои народниот правобранител Иџет Мемети. Ќе развиеме дебата по однос на тоа колку е позната ова институција, колку граѓаните имаат информации дека постои народен правобранител, колку тој може да им помогне на граѓаните реално и за што може да им помогне, со кои проблеми таа институција се соочува, дали се прифаќаат нивните препораки и така натаму. Така да би сакал јавноста да ја информирам дека се клучни теми и клучни проблеми со кои се соочува институцијата Народен правобранител. Така да, додека од една страна може да се каже дека неговите поединечни предмети или прекршување на правата на граѓаните допираат до властите, односно тој успева годишно од констатирани 1500 повреди да санира околу 1200-100. Од друга страна, никако до ден денеска не може Народниот правобранител да ги пласира или да ги ефектуира неговите обшти препораки по однос на лошите состојби во разните системи во општеството. Од друга страна, јас мора и во ова прилика да кажем дека институцијата наместо да добие поголема финансиска независност и повеќе човечки ресурси, таа последните 9 години беше закопена од овие два аспекта. Постојано беше под притисок да нема финансиски средства да и се скратат и постојано и се скратува и работните места. Така да верувам дека со новите измени ќе можеме многу повеќе и да се доближиме до граѓаните и нив да ги информираме што може институцијата конкретно да им помага, а заедно со невладиниот сектор можеме да вршиме поголем притисок кон властите, нашите препораки да не остануваат не примени од нивна страна. Настанот се реализира во рамки на проектот Граѓански мониторинг на Народниот правобранител, поддржан од Амбасадата на Соединетите Американски Држави во Македонија. Во пожар кој избувнал синоќа во централното подрачје на Гостивар, изгорена е кровната конструкција на објект во кој се сместени два трговски дуќани. Повредени нема, но причината е значителна материјална штета. Синоќа околу 2 часот и 30 минути избувнал пожар во објект во централното подрачје на Гостивар, на булеварот Браќа Гиновски, близу раскрсницата кај Аида. Во пожарот изгорела кровната конструкција на објектот во кој се наоѓаат два дуќани. Причината е значителна материјална штета, додека повредени лица за среќа нема. Се синоќа негде во 2:45 примена е пријава за настанот на пожар во центарот на градот, интервенирано со 3 противпожарни возила и 5 пожарникари. Со оглед на близината и брзата интервенција, не е дозволено проширување на пожарот на останатите локали. Изгорена е еден објект, кровната конструкција со два локали, една продавница за чевли и за текстил. Дел од кровната конструкција или дел од пробата се оштетени, додека другите објекти се спасени со оглед на стари објекти со стара кровна конструкција. Значи, брзата интервенција и брзата дојава, сигурно, е допринесе да не се прошири на цел ред и на сите другите објекти. Причината за пожарот најверојатно е стара електрична инсталација. Врзано со случајот, од полицијата денес информираа за инцидент кој настанал за време на интервенцијата на пожарникарите. 21-годишен гостиварец се обидел да нападне полициски службеник, кој заедно со друг колега го обезбедувале местото. Гостиварецот најпрво го навредувал и му се заканувал на полицискиот службеник, а потоа давал отпор при неговото лишување од слобода. Лицето било задржано во полициската станица и по целосно расчистување на случајот ќе се соочи со пријава, најавуваат надлежните.
16-годишно девојче велосипедист од Тетово и 22-годишна жена возач од Копачиндол се повредени вчера во Тетово во две одделни сообраќајки. 63-годишен тетовец управувајќи велосипед се здобил со повреда на дланката, најверојатно заталкан проектил. На улица Видео Смилевски Батово Тетово вчера околу 12 часот и 40 минути се случила сообраќајна незгода во која учествувале патничко возило Голф со тетовски таблици што го управувала 26-годишна од Озормиште и 16-годишно девојче велосипедист од Тетово, соопшти СВР Тетово. Од удирањето велосипедистката добила телесни повреди, со друго возило пренесена е во Тетовската клиничка болница, укажана е лекарска помош и пуштена е дома. Извршениот увид се утврдува причината за незгодата, во која вкупната материјална штета се проценува на 30.000 денари. Вчера околу 9 часот и 45 минути на улицата 168 во Тетово, патничко возило Opel Corsa со тетовски регистарски таблици, управувано од 22-годишна од Копачиндол, загубило контрола, излетало од коловоз и удрило во бетонски ѕид од куќа и бандера од Евана Македонија. Како што соопшти СВР Тетово, повредената со друго возило пренесена е во Тетовската болница и по укажаната помош пуштена е на домашно лекување. Извршени увиди се утврдува причината, околностите во кои се случила незгодата и се друго. Првично причина е неприлагодена брзина, додека вкупната материјална штета се проценува на 60.000 денари. Од полицискиот билтен информација за несекојдневен инцидент. 63-годишен тетовец вчера вечер пријавил дека околу 21 часот, додека со велосипед одел на работа, движејќи се по улицата 120 кон крстосницата со улицата Маршал Тито во Тетово, наеднаш почувствувал силен удар и болка во левата дланка, соопшти СВР Тетово. Застанал и забележал дека е повреден и дека дланката му крвари. Набрзо со такси возило се упатил кон Тетовската клиничка болница, каде му била санирана повредата, а зашто доставили соодветна медицинска документација. Се преземаат активности за расветлување на сите поединости поврзани со овој случај, дали станува збор за заталкан проектил, односно како и со што бил повреден во дланката. ВМРО ДПМН е поднело допис до председателот на Собранието Тала Џафери за формирање 10 пратенички групи. 9 од групите ќе имаат по 5, а една ќе има 6 члена. Според пратеникот на ВМРО ДПМН Илија Димовски, ова е со цел да се искористи деловничкото право за поголемо учество во дискусиите. Деловникот предвидува координаторот на пратеничката група да говори 15 минути и да се јави за процедурални забелешки од 3 минути. Специјалното јавно обвинителство денеска ги поднесе последните 5 жалби на решенијата за кривичните совети со кои беа одбиени барањата за притвор на поранешниот премиер Никола Груевски и другите високи функционери на ВМРО-ДПМН: Мартин Протуѓер, Гордана Јанкуловска, Милиана Киевски, Кирил Божиновски. Со ова бројот на жалби што ги поднесе СЕО до кривичниот суд се искачи на 30. Кривичниот суд ги одби сите барања за притвор што ги побара СЕО за обвинетите во случаите за кои поднесе вкупно 18 обвиненија. Кривичните совети одредија мерки на предпазливост и други поблаги мерки. Група граѓани незадоволни поради нерешавањето на проблемот со депонијата која одново се запали и ги труе Стружани. Синоќа фрлаа ѓубре пред зградата на општината во Струга. Жителите на Струга веќе со години бараат решение за проблемот со дивата депонија, но револтот стана посилен откако истата беше опожарена и оставена да гори со денови. Депонијата се наоѓа на само 500 метри од градот. Министерот за транспорт и врски Горан Сугарески на 22 минатиот месец најави дека разгледуваат сериозни можности во наредниот период струшката депонија да биде дислоцирана и дека во најкус можен рок ќе се најде решение за проблемот. Лидерот на Либиската национална армија Калифа Хафтар прогласи победа над своите ривали во Бенгази после повеќе годишната граѓанска војна која што ја зафати државата. Бенгази, втор по големина град во Либија, 3 години беше освојуван од разни фракции кои што се бореа за воспоставување на контрола, односно наметнување на своето влијание во оваа северноафриканска земја, во која што слободно може да се каже дека владе апсолутен хаос. Хафтар се појави на националната либиска телевизија во бела униформа и прогласи голема победа над неговите борци против терористите.
На историскиот плоштад во Варшава, американскиот претседател Доналд Трамп ја пофали Полска како долгогодишен сојузник на САД, која е пример за другите кои бараат слобода и кои посакуваат да ја повикаат храброста и волјата да ја бранат нашата цивилизација. Предходно Трамп изјави дека САД се посветени на одржувањето на мирот и безбедноста во Централна Европа и дека земјата соработува со Полска како одговор на активностите во Русија и незиното дестабилизирачко однесување. Говорејќи по средбата со полскиот претседател Анжеј Дуда, Трамп исто така ја реафирмираше посветеноста на Вашингтон на НАТО алијансата. Десетици провладени активисти синоќа упаднаа во седиштето на Венецуелскиот парламент за време на специјалната седница по повод Националниот ден на независност. Во собранието со часови останале заробени над 350 пратеника и новинари. Активистите мафтале со стапови и фрлале петарди, предизвикувајќи хаос. Ројтерс пишува дека биле повредени повеќе пратеници како и новинари. Најмалку 10 лица, меѓу кои едно дете, се водат како исчезнати, а 400.000 се принудени да ги напуштат своите домови од поројните дождови што го зафатија југозападниот дел на Јапонија. Локалните медиуми јавија дека поради дводневните дождови многу реки се излијале од своите корита. Најтешко погодени се префектурите Фукуока и Оита. Речи се 7500 спасувачи работат на терен. Поројните дождови во југозападниот дел на Јапонија се предизвикани од зоните на низок воздушен притисок во Тихиот океан. Денес имавме сончево и топло време. Дуваше слаб до умерен северен ветер. Утринската температура се движеше од 10 до 14 степени, а дневната од 28 до 33 степени. Ув индексот изнесуваше 9. Според метеоролозите, времето утре ќе биде сончево и топло. Утринската температура ќе се движи од 11 до 14 степени, а дневната од 29 до 33 степени. Ув индексот ќе изнесува 9. Тука е крајот на денешните регионални вести. Ви благодарам на вниманието и пријатно.